Денеска сме собрани во Стопанската комора на Македонија заедно со партнерите на овој голем настан, конвенција која што ја организираме со помош на Одборот за надворешен совет од Република Турција ДЕИК. Иницијатива која што почна од претходната година, а денеска ја озваничивме со оваа соработка. Што станува збор? Станува збор за нашиот партнер Република Турција, како осми партнер во надворешно-трговската размена, да ни помогне во освојувањето на пазарите на земјите на африканскиот континент. Денеска имавме говорници, повеќе ќе се представат подоцна, меѓутоа она што беше од круцијално значење е следното, дека Република Македонија, иако има инцидентна и мала размена, податоците кажуваат дека во 2013 година со земјите од Африка имаме 36 милиони американски долари во 2013. Во 2014 оваа размена се зголемува на некои 74 милиони американски долари, меѓутоа тоа не треба да не обесхрабри заедно со заеднички сили, бидејќи навистина податоците кажуваат дека сами не можеме да продреме на овие пазари. Посебно кога говориме за пазарите на африканскиот континент, се сконцентриравме на неколку, како што се Алжир, Тунис, Мароко, Египет. Зошто токму и на овие, бидејќи стратегијата на турскиот партнер била од 2003 година навака постепено да прави чекори на африканскиот континент. Еве само еден податок ќе ви кажам дека Република Турција во 2003 година има размена само некои 2,3 милиарди, за во 2013 да достигне со Турција, со Африка, околу 30 милиарди американски долари. Нивната стратегија е постепено ширење на амбасади. Од 2003 имале само 10 амбасади. Денеска, значи 2014 година, лани податокот имаат 40. Ние со тоа не можеме да се пофалиме, ние само во Каиро, односно во Египет имаме едно конзуларно представништво и впрочем заклучоците од оваа конвенција беа во тој правец. Значи, да развиваме повеќе политички и економски односи. Впрочем, и најголемите светски економии, како што се Соединетите Американски држави, Кина, Европската Унија и Турција, која што денеска ни е тука како партнер, имаат направено стратегија за развој на економските активности. Нашата влада, после оваа средба, ќе следат и заклучоците дека е потребно да развие економски партнерства и треба да утврди приоритети. Тоа беше првиот заклучок. Од оваа средба втор заклучок беше дека сите политички и сите бизнис делегации кои што во следниот период треба да се одвиваат со земјите од Северна Африка, треба да се алудира на тоа да се носат делегации, да се помогне, па зошто да не и да се субвенционираат повеќе саеми. И секако најголемата беше склучување на договори, односно создавање на една регулаторна рамка, бидејќи со повеќе земји од северноафриканскиот континент немаме договори за одбегнување на двојното оданочување, исто така немаме договори за заштита на инвестициите, понатака договори помеѓу царинските управи од овие две групи како земји корпуси и исто така повеќе договори во она што значи регулаторна рамка. Ние во рамките на комората имаме еден клуб за ревитализација на односите со Африка и со Магреб. Во следниот период се договоривме, всушност ова е прва средба, меѓутоа за да бидеме оперативни, турските партнери да ни ги покажат каде се оние точки во Северна Африка каде што има најмалку бирократски процедури, значи преку нивната помош ние да продреме и исто така кои се оние сектори, а претежно беа напоменати градежништвото, електроиндустријата, фармацијата, дел од земјоделието, каде што во следниот период би можеле да настапиме. Јас толку сега му давам збор на копредседателот на Македонско-турскиот деловен совет. Значи во рамките на комората имаме Македонско-турски деловен совет, од македонска страна копредседател е председателот на комората Бранко Азески, а од турска страна е господинот Хасан Хошбен, кој што сега ќе ви се обрати. Bugün burada bulunmamız ikinci defadır. Geçen sene Ова е наша втора посета во поглед на африканскиот континент. Минатата година имавме исто така една средба овде во Скопје, меѓутоа таа беше ограничена само на неколку африкански земји. Оваа година концептот ни е проширен со целиот африкански континент. Нашата цел е да ги споделиме нашите знаења и искуства во поглед на соработката со африканските земји. Во тој поглед
Копредседателот на Турско-Африканскиот деловен совет господин Танер Ташкин и исто така денес беше овде присутен со нас, кој што имаше и поширока презентација во поглед на можностите и би сакал да напомнам дека ќе продолжиме со соработката за зголемување на соработката и помеѓу турските и македонски компании и помеѓу македонските фирми кои што се заинтересирани за отварање кон африканскиот пазар. Bu arada gerçekten burada... Исто така би сакал да истакнам мојата благодарност до председателот Азески и исто така до господја Јелисавета Георгиевска, која што со чија помош беше организирана оваа средба. Се надевам дека ќе вроди со плод и сакам уште еднаш да напоменам дека секогаш сме отворени за соработка и поддршка и во понатамошниот период. Исто така благодарност до Стопанската комора на Турција Македонија, МАТО, и до сите членови на Стопанската комора на Македонија и на МАТО. İlişkiler Kurulu DEİK adına buraya... Денес се наоѓам овде како представник на надворешно-економскиот одбор за економски односи ДЕИК. Од 2012 година наваму имаме имплементираме една стратегија за отварање кон африканските земји, и јас истовремено сум копредседател на Турско-Африканскиот деловен совет во склоп на ДЕИК. Денес во Африка имаме 40 амбасади и исто така како битен податок да напоменам дека Turkish Airlines имаат летови кон 40 различни дестинации во Африка. Имаме многу чести патувања со бизнес делегации и во Африка и на африкански делегации во Турција и ние би сакале овие искуства стекнати во текот на овој период да ги споделиме и со нашите македонски пријатели. Во овој период цените на нафтените деривати знаете дека се доста пониски, меѓутоа мислам дека ова е еден преоден период со зголемувањето, повторното зголемување на овие цени. Африканските земји ќе имаат многу поголеми можности за тргување, што отвара една можност и за турските и за македонските компании. И затоа ние треба да ги воспоставиме контактите, инфраструктурата да ја поставиме почнувајќи од денес за да бидеме подготвени за наредниот период.